Премиерот Ковачевски си ја ишка мувата на капата за повеќегодишната толеранција на скандалозното однесување на Палчо, па почна да обвинува коалициски партнери. Во интервју за 360, тој ги обвини поранишниот лидер на Либералната демократска партија и генералниот секретар на Демократскиот сојуз за дружба со сега веќе осомничениот за грозоморните две убиства. Што правил председателот на Либерално-демократска партија, бившиот председател, на состаноци со Лјупчо Палевски? Што правил генералниот секретар на Демократски сојуз на состаноци со Лјупчо Палевски? Јас го имам прашано председателот на Франција, Макрон. Дали знае во неговата амбасада во Скопје какви луѓе се примаат на разговори? Ковачевски не ги кажа директно имињата, но јасно е дека алудира на Горан Милевски, актуелниот македонски амбасадор во Словенија, кој во владата на Ковачевски беше министр за локална самоуправа, но исто така и на Зоран Димитровски, кој исто така беше дел од владата на Ковачевски. Алфа ги контактираше и двајцата кои целосно го негираат она што го тврди премиерот. Зошто Ковачевски го впирува прстот кон Милевски, кој практично го испрати на дипломатска мисија откако тој се повлече од министер. Сега, кога треба некој да сноси одговорност за Палчо, вината се префрла кај него, но Милевски е дециден дека сепак не се пронаоѓа во изјавата на премиерот. Тој апелира да не се инволвираат дипломати во меѓупартиски пресметки. Немам телефон од тој монструм, нити сум го сретнал на улица долги години, а во никој случај немам седено на било каков состанок со него во мојот живот. Затоа и мислам дека изјавата не се однесува на мене. Ова го кажувам со чиста совест и одговорност. Со тој лик имаме различни идеолошки определби и заложби. И не седам со такви ликови, бидејќи не ми се потребни за ништо. Генералниот секретар на Демократскиот сојуз Димитровски, кој на својот фејсбук пишува дека Ковачевски сее политичка магла, во изјава за Алфа најавува тужба против Ковачевски за клевета, доколку не престане да шири лаги. Го повикувам Ковачевски да каже кога и каде сум се среќавал со Палевски и да ја предочи на јавноста транскрипт од разговорот ако го има. Во спротивно, ќе сметам дека ме помешал со некој истакнат член на СДСМ. Палевски последен пат сум го видел пред 4,5 години, кога се уште се надеваше дека Зоран Заев ќе му даде повторно да ја води градската организација на партијата, како во златните времења на Црвенковски. Лјупчо Палевски Палчо со години се расфрлаше со навреди, закани и клевети во различни подкасти, оцрнувајќи имиња од јавната сфера. Тој беше обработуван и од Агенцијата за национална безбедност за антидржавни активности, но никогаш не заработи кривична. Последно, фатен е за див ископ на злато во мај годинава заедно со дружината осомничени за свирепите убиства, при што МВР му поднесе кривична за недозволено поседување на оружје. Ковачевски и СДСМ веќе 6-та година се на власт, па останува нејасно зошто толку години Палчо не е кривично санкциониран.